Денеска сме во Кичево и подаваме рака кон сите граѓани за заеднички живот, без разлика на различностите, без разлика на припадноста, без разлика на тоа за која политичка партија гласале, на кој јазик говорат или на која етничка заедница припаѓаат. Сите сакаат живот во Македонија. А кога зборуваме за живот во Македонија, мислиме на повисоки плати и пензии. Кога зборуваме за заеднички живот, зборуваме за минимална плата која веднаш ќе ја покачиме на 12.000 денари, со цел чекор по чекор да порасне на 16.000 денари. Мислиме на просечна плата од 30.000 денари, со која може да се прехрани семејство, со која може да се обезбеди пристоен живот. Кога зборуваме за живот во Македонија, мислиме и на пензии кои што два пати годишно ќе ги усогласуваме со порастот на плати и порастот на трошоци. Животот во Македонија за нас значи и фер даноци. Оние кои што имаат помалку, да плаќаат помалку. Живот во Македонија значи и поврат на 15% од ДДВ-то. Во нашиот план за живот во Македонија ќе ги поддржиме домашните претпријатија со 140 милиони евра, 100 пати повеќе од она што денеска го добиваат од владата во заминување. Целта ќе ни биде со повеќе пари во домашните претпријатија да влијаеме на зголемување на бројот на работни места и на зголемување на платите. На тој начин младите ќе ги задржиме овде во Македонија. На 11 декември гласајте за број 4, за живот во Македонија.